По повод Денот на пролетта и Денот на екологијата, Тетовската локална самоуправа денес организираше граѓанска акција за чистење на градот. Акцијата, во која се вклучи и лично градоначалникот Билјал Касами, започна пред административната зграда и продолжи низ улиците во Тетово. Ова ќе биде една во низата на акции за чистење на градот со цел да ги сензибилизираме и информираме граѓаните дека доколку сакаме да живееме во чист град, во чиста средина, треба да се научиме дека полесно е да не фрламе ѓубре, отколку некој тоа ѓубре да го тргне од патот. Ова, значи, е символична акција преку која со општинската администрација, со средните училишта и со сите заинтересирани граѓани сакаме заедно да работиме за почист град, за почисти јавни површини, со тоа што јавното комунално претпријатие ќе го направи својот дел, но доколку сите граѓани фрламе ѓубре сегде без контрола, тогаш колку и да има вработени во ова претпријатие, не ќе можат да ги чистат нашите улици, нашите јавни површини. Значи, заедно со сите граѓани може да придонесеме да живееме во почиста средина, во похуман амбиент кој сите сакаме да го имаме во нашиот град и нашата општина. Според општината, со акцијата е планирано да се исчистат повеќе локации во Тетово, кои претставуваат критични точки во градот, основни и средни училишта, диви депонии и слично.